почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, дозволете во присуство на министерот за финансии да информирам нашата домашна јавност дека владата денеска усвои ребаланс на буџетот и го достави до собранието. И тоа според предлог кој што произлезе од една сеопфатна и детална анализа на Министерството за финансии, кој што буквално од доаѓањето на министерот за финансии беше целосно посветено, за да навистина ги испегла, ги нивелира и ги внимателно проектира сите буџетски ставки во приходниот и во расходниот дел. Основна цел кон која стремеше владата беше да креираме ребаланс кој на најдобар можен начин ќе ги усогласи разликите од проектираното и оствареното, како и да се предложи буџет кој ќе овозможи реализација на политиките од програмата на новата влада, за кои дадовме ветувања пред сите граѓани на Република Македонија, дека ќе бидат остварени според предвидената динамика. Преку овој ребаланс денеска ќе се овозможат услови за непречено спроведување на финансиските политики на новата влада и со тоа ќе се создадат неопходни услови за сервисирање на граѓаните и на економијата воопшто во земјата. Основниот инструмент што го применивме за овој ребаланс беше да ги скратиме непродуктивните трошоци, со што постигнавме заштеда на значајни финансиски средства кои ќе бидат наменети токму за потребите на граѓаните. Треба да имаме предвид дека ребалансот на буџетот не е нов буџет, туку станува збор за негова адаптација. При што ваквото прилагодување е направено со проекција со која што приходите за наредниот период се сведени на реални очекувања, а буџетскиот дефицит не е зголемен, односно е проектиран на 2,9 одсто од бруто домашниот производ. Ребалансот на буџетот е правен и врз основа на проекциите за растот на економијата, односно бруто домашниот производ. Проекцијата на претходната влада била дека бруто домашниот производ за 2017 година ќе изнесува 3 одсто. Имајќи предвид дека во првиот квартал растот на бруто домашниот производ изнесуваше 0 одсто, нашите проекции се дека до крајот на годината ќе постигнеме раст од 2,2 одсто. Тоа е реална проекција, ако имаме предвид дека Светската банка ни предвидуваше 2,8, а Народната банка на Македонија 2,7 одсто. Овие интервенции и вака дизајнираниот ребаланс се резултат на намерата за домакинско работење на оваа влада. Дозволете да го аргументирам овој наш став. Имено, измените кои обезбедуваат домакинско работење и ребаланс на буџетот се однесуваат на ревидирање на приходната ставка на буџетот за 1,5 одсто надолу, односно 2,907 милиони денари. Тоа е близу 3 милиарди денари. Во согласност со остварувањата и резултатите на првите 6 месеци од годината. Реалоцирање на средствата помеѓу буџетските корисници наменети за исплата на плати. Алоцирање на дополнителни 1 милиарда 245 милиони денари во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, за да се обезбеди непречена исплата на пензиите и трошоците во вториот пензиски столб, нешто кое што требало да биде проектирано уште при проекциите на буџетот. Како и дополнителни 200 милиони денари за навремена исплата на сите загарантирани социјални права на граѓаните на Република Македонија. Намалување на сите непродуктивни трошоци на владата и на сите нејзини институции, како што се службените патувања, репрезентации, економски проекции, промоции и рекламирање. Во оваа насока трошоците се намалени за повеќе од 10 одсто. Кога сме кај овие трошоци, сакам да известам јавноста дека најголемото кратење на оваа ставка е направена кај буџетот на премиерот или ставката Влада на Република Македонија. Вкупните средства со оваа кратење од премиерскиот буџет изнесуваат нешто повеќе од 420 милиони денари. Тоа се средства кои беа планирани да бидат потрошени за кампањи, емитување и реемитување на рекламни спотови, дома и во странство, како и за селективна распределба на одредени граѓански организации. Колку за споредба, во досегашната пракса, ниту еден ребаланс на буџетот не посегнувал по кратење на премиерскиот буџет. Напротив, буџетот на претходните премиери од година во година само растел. Почитувани, Овој ребаланс што го ставаме на усвојување пред пратениците во Собранието потврдува дека оваа влада со своето домакинско работење покажува конкретна грижа и поддршка за граѓаните на нашата земја, за подобрување на животниот стандард, како и за поддршка на малите и средните претпријатија. Токму во оваа насока, со измените и дополнувањата на буџетот за 2017 година се обезбедени средства за субвенционирање на минималната плата, со цел истата да изнесува 12.000 денари, и тоа почнувајќи од 1 септември. Со оваа мерка се предвидува владата да субвенционира околу 70 одсто од потребниот пораст на бруто платата, а со оваа мерка ќе бидат опфатени околу 70.000 наши вработени сограѓани. Со ребалансот на буџетот трајно ќе се реши проблемот на стечајните работници, кои досега не беа опфатени со постојните законски решенија. Тоа се сите овие наши сограѓани кои што со години и во лето и на студови протестираа широм целата наша земја. Со оваа мерка ќе бидат опфатени околу 3000 лица и нивните семејства, значи сите вкупно стечајни работници, кои ќе се стекнат со право на месечен надомест. Кратењето на непродуктивните трошоци во буџетот ќе обезбеди и поддршка на домашниот туризам преку субвенционирање на годишен одмор за работниците со ниски приходи во износ од 1 милион евра или 60 милиони денари. Тоа се пред се работниците од кожарската и текстилната индустрија. Значи, директна поддршка на туристичките капацитети во Македонија, но и годишен одмор за најслабо платените работници во нашата земја. Тоа го обезбедува оваа влада со измените и дополнувањата на буџетот за 2017 година. И тоа не е се. Со износ некаде околу 9 милиони евра или приближно 500 милиони денари ќе се дополнат сите активни политики и мерки за поддршки на нови вработувања. Кога најавуваме ова, пред се ги имаме предвид младите и проектот Гаранција за младите, како дел од програмата на оваа влада, со што на секој млад човек државата ќе му понуди или вработување, или дошколување, или практика, тренинг, за да биде конкурентен на пазарот на трудот, за да сака да остане да живее и да работи во својата земја Македонија. Со околу 135 милиони денари ќе се обезбеди поддршка на малите и средните претпријатија дополнително нова, како и за поддршка на домашни гринфилд инвестиции. Тоа значи, штом ќе се донесе ребалансот на буџетот, условите кои што важеа за странските компании, од истиот момент ќе важат и за домашните компании. Поддршки во делот на ослободувањето на даноците, персоналниот или данокот на добивка, директна поддршка во инфраструктурата, директна државна помош во зависност од вкупниот број на работни места, како и во зависност на користењето на суровините од домашно потекло. Со овие измени и дополнувања на буџетот се обезбедуваат 500 милиони денари за поддршка во привлекувањето донации од ИПА програмата, за интензивирање на активности поддржани од Европската Унија во предпристапниот период на нашата земја во евроинтеграциите. Ќе го поддржиме решавањето на проблемот во земјоделците кој што циклично се јавува секое лето и секоја есен. Како? Со обезбедени повеќе од 80 милиони денари директен државен интервенционизам со конечна цел да ги заштитиме земјоделците во делот на постигањето на она цена која што значи минимум трошоци на нивно работење. Истовремено ќе решаваме, почнувајќи од 1 септември, акутни прашања поврзани со земјоделските работници и со животот на село. Ќе почнеме со постапка на нивелирање и тампонирање на полски патишта ширум цела Македонија во вкупна вредност од 30 милиони денари или 500 илјади евра. И уште неколку други мерки кои што тековно ќе ги објавуваме согласно имплементацијата на буџетот, односно ребалансот на буџетот за 2017. Почитувани, од макроекономски аспект ќе се задржам на само неколку поенти. Приходите од даноци било предвидено да се остваруваат со стапка од 8,9 одсто, додека Министерството за финансии оваа стапка ја проектира сега на 6,9 одсто, на реална основа. Вкупните приходи претходната влада ги планирала во висина од 187,6 милијарди денари, додека нашите проекции за до крајот на годината се задржуваат на бројка од 184,7 милиони денари. Ги намаливме буквално приближно за 2 милијарди денари. Тоа ретко која влада се откажува од падот на самиот буџет. Расходите биле позиционирани на 206,2 милијарди денари, додека со овој ребаланс тие се проектирани на 203,3 милијарди денари. Значи, вкупното трошење паѓа, а притоа со заштедите обезбедивме сите овие нови политики кои што се дел од новата владина програма. Проектираниот буџетски дефицит за оваа година е 18,6 милијарди денари, односно 2,9 одсто од бруто домашниот производ. Односно, тој не е зголемен, ако се знае дека претходната влада го позиционираше дефицитот на 3,3 одсто од бруто домашниот производ. Почитувани граѓани, рековме дека парите ќе одат кај граѓаните, дека ќе растат платите, дека ќе ги поддржиме домашните претпријатија за нови работни места. Токму поради тоа, еве не денес пред вас исправени со вистинска реформа со која создаваме услови за нови финансиски и економски политики, нови политики кои живот значат, живот за сите во Македонија. Благодарам, повелете прашања. Надоместокот за стечајците согласно законот кој што ќе почне да се прави, доколку секако пратениците го усвојат овој ребаланс на буџетот, по пат на дебата, ќе биде согласно она кое што беше проектирано, очекувано барање на стечајните работници или многу приближно до тоа. Наша цел е, навистина, сите стечајни работници кои што со претходните закони не беа опфатени, конечно да бидат опфатени со месечен надоместок. Премиере, какви се стапките во делот на капиталните инвестиции и дали е предвидено издавање на евроврзница? За сега немаме предвидено издавање на евроврзница. Со самата реализација на буџетот се зависи исполнувањето на самиот буџет. Ќе ги носиме и политиките и транспарентно веднаш ќе информираме. Тоа што сакам да го знаете и за делот на капиталните инвестиции, ако биле проектирани некои 26 милијарди денари за капитални инвестиции, а досега, еве го на полугодие, ме коригира министерот за финансии, некои 9 милијарди се реализирани. Нереално е да ја лажеме јавноста со скриени завршни сметки дека тоа ќе се реализира. Капиталните инвестиции од 26 милијарди ги намалуваме некаде на 23 милијарди. Тоа е реално. Можевме да останеме на 26, можевме да ги зголемиме, тоа не е чесно буџетско претставување. Логично е да го дуплираме 9 милијарди до 18, дадов амбиција на сите министри, посебна посветеност на проектите, експропријациите, тендерирањето, издавањето на одобрението за градба и имплементирањето на капиталните инвестиции, заради тоа што капиталните инвестиции се толку драгоцени, секој денар пуштен во капитални инвестиции значи дополнително подобрување на севкупниот амбиент за живот во Македонија, пари вбризгани директно во стопанството, покачени плати, кои што исто така враќаат и значаен дел во буџетот на Македонија. Повелете. Значи, за сега откриевме со циркуларот близу 400 милиони евра. Тоа се некаде повеќе од 24,5 милијарди денари скриени непријавени долгови. Бројката ќе расте, заради тоа што сѐ уште се кријат фактури во фиоки, сѐ уште не се евидентираат во официјалната евиденција, но и тоа не не исплаши. Секако тоа се долгови кои што треба Македонија преку буџетот да си ги плати. Направивме договори, разговори, за да може да пуштаме пари, сѐ со конечна цел да тие пари се враќаат во стопанството, се раздолжиме како држава према пред сѐ домашни компании, но некои странски компании, но и било каде што должи државата. Вграден е тој долг и во скриените 23 милиони евра, пример, за струја на државните институции, некаде повеќе од 15 милиони евра неплатени вода, сметки за смет, за канализација или слично на самите државни институции, сѐ со конечна цел динамиката на раздолжување на државата со своите долгови има засилен тренд и темпо, а при тоа да алиментираме вакви политики. Тоа само по себе кажува колку се возможни заштеди во непродуктивни трошења во буџетот, за да можеме ем да ги исплаќаме долговите, а истовремено да понудиме нови перспективи кои што навистина живот значат за граѓаните. Ве молам? Не ве слушнав, ако сакате. Веројатно пописот кој што го дава податокот за бројот на жителите во Македонија дава и многу економски податоци. Јас верувам, ако имавме попис како Република Македонија, досега проекциите ќе беа уште попрецизни овде. А прецизноста на проекциите значи резервоар нов, да решиме некој нов проблем. Како што се деца на улица, деца што спијат под мостови или слично. Пописот само уште еднаш се потврдува и при овој ребаланс на буџетот дека е неопходен на Македонија. Владата вети во првите две години извршување на попис за Република Македонија. Зошто не е предвидено во планот више? Заради тоа што веруваме дека за три месеци ние не можеме да го завршиме пописот. Секако, следните проекции на 6 и 9 ќе ги објавиме. Не би сакал, заради тоа што, знаете, дебатираме со граѓанскиот сектор, опозицијата, МАНУ, експерти, универзитети, на секој дел, сѐ уште владата согледува слабости на системот кои што постојат, а се пречка за пописот. Штом ќе ги имаме сите импути како информација и бидеме подготвени, ќе објавиме веднаш информации за ова прашање. Буквално сите патишта кои што се почнати, проектирани, недозавршени или било кој, ќе ги продолжиме. Сѐ што е инфраструктура ќе продолжиме. Сѐ што е изградба на училиште ќе продолжиме. Уфрливме уште неколку училишта изградба и неколку реконструкции. Продолжуваме таму кај што почнале сали незавршени да ги завршиме. Продолжуваме со сѐ што е капитално во државата. Само да дополнуваме со одредени нови проекти. Имаме две-три училишта во Источна Македонија, две-три во Централна и две-три во Западна Македонија. Буквално таму каде што трендот на деца треба да го следиме, ќе расте. Имаме нови училишта и за децата од македонска националност, и од албанска, и од бошначка, и од турска, и од ромска, од сите националности буквално во државата, но истовремено она што значи пример заглавена проекција на одредено проектирање на одредена патна делница. Ја образуваме за да биде тендерирана и веднаш да почнеме со извршување. Ги решаваме причините за застојот на автопатот Кичево-Охрид и автопатот Миладиновци-Штип. Се надевам дека многу брзо ќе бидат решени. Се работи за имотно-правни односи, промашај на косини, промашај на траси, правно формално штом се заврши, парите постојат. Тоа се пред се за двата автопати кинеските кредити. Како што знаете, некаде се околу 570 милиони евра пари. Тоа се кредити земени кои што ќе ги враќаме сите граѓани на Македонија. Целта е ден поскоро да почнат активностите и да бидат завршени токму овие автопати. Но продолжуваме со патиштата Штип-Кочани, кои што не се започнати, но треба да се реализираат. Штип-Радовиш, Росоман Градско, Росоман Прилеп и многу други делници. Се надеваме дека ќе ги завршиме сите проектни документации за патот Скопје-Блаце и многу други автопати во Македонија. Ги има вкупно на број преку, ако не се лажам, 20, кои што треба да бидат отстранети одредени проблематични ситуации кои што ги сопирале, а веднаш ќе продолжиме со нивно реализирање. Јас очекувам многу брзо, заради тоа што деловникот е јасен, 20 дена буџетот мора да обстои во собранието, да отстои, каде што во склоп на тие 20 дена и 10 дена расправа по комисиите и дополнително има 5 дена пленум. Знаејќи дека денеска веќе е испратен и ќе биде во архива на собранието, отприлика јас очекувам пред празникот Илинден буџетот да биде донесен, почитувајќи ги сите деловнички рокови и правата на пратениците да дебатираат, да поднесуваат амандмани, да даваат сугестии и конечно да одлучуваат по буџетот. Не, од вкупниот буџет на премиерот, кој што бил проектиран, ако не се милиарда 600 и нешто, минусирано е 420 милиони. Тоа се некаде 30% од потребите на кабинетот на премиерот и генералниот секретаријат во трошењето, заради тоа што тука, како и во другите министерства, но и тука зафативме непродуктивни трошења. Ќе ви кажам само еден податок, можеби е соопштен од некој од колегите. За CNN договорот во владата е 950.000 евра, Агенција за странски инвестиции 950.000 евра. Веднаш ги прекинуваме овие договори, вакви трошења не и требаат на Македонија. 450 милиони евра или, не знам, 380, 450 милиони денари или 380 беа само кампањите од секаков вид. Невладините организации, знаете, 50 милиони денари, тоа се близу милион евра, не ни требаат заради тоа што поддршка кон граѓанскиот сектор и невладините организации, да, но на еден транспарентен начин. Не во очи на менување на владата, 50 милиони денари да се поделат на сомнителни невладини организации. Повелете. Ви благодарам на сите за вниманието со кое што ме следевте.